Се реконструира коловозот кој ги спојува населба Превалец и градот. Во исто време се поставуваат и бекатон плочки на делот кај пругата, а ќе се постави еден легнат полицаец. Делницата се реконструира после подолг временски период, а целата инвестиција чини повеќе од 8 милиони денари. Должината е 654 метри на коловозот. Тоа е еден дел од проектот кој заедно го работат Општина Велес, Јавното претпријатие за државни патишта, Македонија пат и Македонски железници. Како што гледате, овдека се работи и на пружниот премен, кој што, нели, беше доста оштетен. Исто така се постави нов тротоар и овој делот на реконструирање на делот од регионалниот пат е доста значаен, затоа што коловозот беше доста руиниран и оштетен. Активностите треба да завршат во среда. Во овие два дена интензивно ќе се работи, сѐ со цел да им се излезе во пресрет, како на жителите од Превалец, така и од сите останати населени места кои секојдневно поминуваат по овој пат. Реконструктивните зафати треба да придонесат за подобрување на квалитетот и безбедноста на сообраќајот на оваа делница. Најнапред преземавме мерки со порамнување на коловозот со гребење и оние оштетени делови ги отстранивме. После тоа, нели, го поравнивме коловозот со еден слој од асфалт и одредени места кај што беа доста попуштени ги закрпивме. И сега во моментот асфалтерската група на подружница Велес го работи завршниот слој од асфалт. Инаку, околу 4500 квадратни метри ќе се асфалтираат, а вредноста на инвестицијата е во делот на градежните работи за асфалтирање околу 5 милиона денари. Дел од активностите, велат од Општина Велес, првично не биле предвидени со проектот за реконструкција, но со отворањето на можноста, истите сметаат е подобро да завршат сега пред почетокот на зимата.